Μωρέ, αυτή η γλέντα να σνάιπερ, αν με μέσα ζάλτα τα ούπια με δεκτήσκο θύλου για τσουέτσκι ζύγωτα. Јас сум Стојан Јакимовски Цоци од Жилче, Тетово, поранешен полицајат. Родител сум на две малолетни деца, а керка ми има 17,5 години, син ми има 13,5 години. Мене ми забрани да ги гледам моите деца социјалното во Тетово, па јас секој денемно им вртим на децата, никако не се јавуваат, никако не креваат телефон, никако не ги даваат. Така да од другата страна ми викаат, нема никогаш да ги видиш твоите деца. Колку што знам ја по затвори, и ги носат на децата на педофили, на убијци да ги видат, мене никој не ми го донесе, ни па се потруди да ја го прегарнем моето дете, да го помирисам. Веќе 5 години да ги немам ниту слушнато, ниту видено моите деца. После 7 години работа во полиција, дојде момент да ја напуштам работата и поради мои причини, лични, заминам во Норвешка. Во Норвешка не можев да останам затоа што не можев да се клопим у тој терк на живот. Мојата бивша сопруга, она ги памти моите сексови, бидејќи јавно го кажала тоа пред еден психијатар, така имала незаборавен секс со мене, затоа што, да, јас сум number one за тие работи. Мене ми плачале женски девојки, ме частели, ми давале све, значи јас се бавев со музика, свирев сајзер, има бенд, значи, носто бев со жени, можев да шмекам, се заљубував. Значи, јас сакам жени, имам поминато многу жени. Значи, иако има добри и лоши жени, сепак жените се, ме доброто нешто што Господ го створил, е за женскиот пол. Јас сум Андреја Кимовска, екс Стојан и екс полицајец.